крајот од селото се живееле мајката прасица и трите мали прасиња. Трите прасиња биле големи палавковци, но имале различни карактери. Најстарото прасенце уште од мало се интересирало за учење. Се врткал околу селаните и по цел ден гледал како работат. Се што ќе се расипело или скршало, тоа веднаш помагало. Мајката прасица била многу горда. За разлика од него, помалите две прасиња работеле само по потреба. По цел ден си играле и за ништо не се грижеле. Дечиња мои мили, одете, помогнете му на брат ви. Ќе научите нешто. Утре треба сами да работите и сами да се грижите за себе. Не, јас ќе си лежам, а ако ми затреба помош, јас ќе си го барам бато. Не, јас сакам да си седам крај езерцето и да си одмарам. Имам време, ќе научам да работам. Времето минуваше. Прасињата си пораснаа. Дојде време да си изградат свој дом. Мајката им помогна на прасињата да се подготват и ги испрати. Среќно, дечиња мои. Ве молам, внимавајте еден на друг. Додека одеа низ шумата, двете мали прасиња се осетија малку несигурно, па решија да предложат нешто. Ајде да си изградиме кукички блиску. Што викате? Да, така може да си помагаме еден на друг. Најстарото прасе само се насмеа. Блиску може да бидеме. Ама ја можам да ви помогнам откако ќе завршам со мојата куќичка. Вие за тоа време може да ми помагате. Така побрзо ќе ги изградиме нашите куќички. На прасенцата не им се допадна идејата за помош и за учење, па решија секој сам да си изгради куќичка. Така замуабетени, не приметија дека во шумата има гладен волк кој ги слуша. На другата страна од шумата, најмалото прасе догледало еден селанец кој собирал слама за својата фарма. Веднаш се затрчало и го прашало. Еј, здраво, да ве прашам, може ли куќичка да се направи од слама? Секако, до пладне ќе ја имаш завршено. На прасенцето тоа одлично му звучеше. Па супер, нема многу да се мачам и ќе имам време за играње. Наспроти нив друг селанец собирал дрва за грејење. Средното праце го здогледало и се затрчало. Здраво, колку убави дрва сте собрале. Јас сакам да си изградам куќичка од дрва, може да ми ги дадете? Селанецот се насмеал. Зашто да не? Еве, повели, за ден-два ќе завршиш. Најстарото прасе догледа еден мајстор, ѕидар. Тој градеше куќа. Здраво, мајсторе, како сте? Добро сум, прасенце. Еве, градам куќа. Сакате ли помош, мајсторе? Еве, јас можам да ви помагам, а вие да ме научите како сам да си изградам куќа. Секако дека може, прасенце. Еве, може да почнеш со носење цигли. Прасето беше многу послушно. Правеше се што ќе каже мајсторот. А ако нешто не му беше јасно, ќе прашаше повторно. Занесено во работата, најстарото прасе не примети што прават неговите братчиња. Најмалото прасе во еден здив ја заврши куќичката од слама. Уште не дошло пладне, а веќе беше готова. Така занесен, што побрзо да заврши за да се одмори, прасенцето не примети дека волкот се крие зад гремушката. Колку вкусна вечера ќе имам. Средното прасе исто така веднаш се фатило за работа. Почнало да ги делка дрвата и набрзо завршило. Леле, колку брзо завршив, уште покривов да го довршам и ќе одам да си играм со бато. Тој одам највеќе готов. Откако заврши прасето, замина кај најмалото братче за да си играат, а волкот радосен. Леле, не едно, две прасиња. Извини, прасенце, но да не ги познаваш оние двајцата онде? Погледни, веќе изградија две куќички, едно од слама, едно од дрва. Па што ли мислат? Еден обичен ветар ќе ги дувне? Па тоа се моите браќа. Леле, што направиле? Уште волкот да им дојде. Леле.
Кога виде прасенцето се исплаши. Истрча до кај нив и им рекло: Добро бе, братчиња мој, како можевте вакви куќи да направите? Па еден ветар да дувне, ќе ги растури, а да не зборам што ќе биде ако дојде волкот. Гозба ќе биде. Тебе ти е криво дека уште не си почнал. Цел ден со нечичкото си правиш муабет. Сега ние сме ти криви. Ајде бато, да си играме со топка. Добро, само вие играјте си. Ќе видам каде ќе одите на првиот дожд, или на првиот ветар, или ако ви дојде волкот. Тука сум, прасенце, тука сум. Никаде не одам. Најстарото братче се навреди. Отиде и почна да си ја гради својата куќичка. Полека, цигла по цигла, успеа да стигне до покривот. За тоа време, неговите братчиња си играа и не се грижаа за ништо, се додека страшниот волк не затропа. Еј, прасенце, отвори, јас сум гладен. Ајде, отварај. Малото прасе излегло на прозорецот и што да види? Страшниот волк пред вратата. Во паника почнало да вика: Ништо не може, страшен волку, си имам јас кукичка. Волкот сладко се насмеал. Ова ли е кукичка, прасенце, да кивнам ќе ја срушам. Дувна волкот и кукичката се разлета низ шумата. Малото прасе истрча во куќата од дрво. Помош, бато, помош! Волкот ми ја дувна кукичката. Волкот со трчање ги стигна. Каква среќа имам вечерва, не едно. Да ве, прасиња, Ајде, отварајте, прасенца. Веќе сум нестрплив, многу огладнев. Леле, бато, еве го дојде. Што сакаш, страшен волку? Оди си, ова не е сламена кукичка, не можеш да ја дувнеш. Сега ме налутивте. Отварајте или ќе ја срушам кукичкава. Дувна силно волкот и кукичката се разлета низ целата шума. Прасињата во паника почнаа да бегаат кон најстарото братче. Бате! Помош! Волкот не ги дувна кукичките, помош! Денов не може да биде подобар. 3 прасиња. Лелеј, каква среќа имам. Најстарото братче излегло на прозорецот и што да види? Страшниот волк на вистина бил пред вратата. Тропеј до утре, дувај до задутре, ама не можеш да ја дувнеш мојава куќичка. Ама бате, знаеш... Нашата бате ја дувна во еден здив, се плашам. Само вие уживајте, не може ништо да направи, нема ни вратата да се заниша. Ајде, отварајте врата, многу ме налутивте. Бре, што ке беше ова? Очто сум гладен, веќе немам ни сила. Сега се налутив. Има да дувнам со сета сила. Ви реков ли, братчиња, нема ни да мрдне. Видете, нема повеќе сила овој страшен волк. Што ли ова? Ни вратата не можам да ја затресам. Камо ли да ја дувнам куќава? Да се одморам убаво и ќе пробам уште еднаш. Така изморен, волкот го догледал оџакот. Па зошто да се мачам, да дувам? Него оџакот ќе влезам преку него. Бате, оди по покривот, да не влезе низ оџакот. Брзо, помогнете ми да го запалиме оганов и да го ставиме казанов со вода, па нека се спушти тогаш. Волкот шлапнал во казанот со врела вода и се избере во пашката. Леле, Жешко, леле, што ме снајде, леле, срамота. Леле, ни прасиња да не можам да фатам. Леле. Бегај, волку, бегај. Повеќе не се враќај. Како се изгоре во водата, нема да се врати. Гледате ли, братчиња мој, дека не зборам зашто ми е криво. Сега, со моја помош, одма да се изградите кукички од цигли. Волкот пак ќе се врати.
Треба да сме спремни.